Во крајна фаза е изградбата на стационарот за кучиња скитници. Екипата на Телевизија Ирис денес го посети поранешниот објект на АРМ во местноста Новакова чешма. Објектот е затворен, не се работи ништо, но може да се види дека на бетонираното плато се поставени неколку кафези. Од општината велат дека сега се чека само на Агенцијата за храна и ветеринарство, кои откако ќе утврдат состојбата и дадат свое мислење во врска со исполнувањето на критериумите. Откако агенцијата би дала зелено светло, ќе се бара ветеринарна станица која ќе се грижи за здравствената состојба на кучињата, информираат од општината. Во меѓувреме граѓаните се жалат на се поголемиот број на кучиња скитници по улиците, а велат, честопати се и сведоци кога од автомобили од други градови се истовараат кучиња по улиците. Дојде со колата од Кочани, растовари го тука и си замине. И кучето скитани за улица, кај ќе оде животното? Нема. Сте виделе ли таков пример? Многу. Мачиња растоварат тука, тука растоварат мачиња. Остаја ги со се кеса на тротоара и се оде со колата. Има ги многу случаи такви. Согласно проектот, стационарот ќе биде со капацитет од 18 кафези, ќе се простира на 200 метри квадратни, а изградбата ќе чини над 250.000 денари. Градежните активности започнаа во јануари годинава.